За историчарот Тодор Чепреганов, потпишувањето на договорот за добрососедство со Бугарија носи многу негативни последици. Според него, договорот е елементарна основа врз која ќе се развиваат односите во иднина меѓу Македонија и Бугарија, а токму договорот не ги поткрепувал некои од најважните национални прашања. Тоа беше неспоменувањето на македонското малцинство кое што живее во Бугарија, исто така дека се потпишува со уставните јазици на двата народи, што значи дека ако се земе Македонија својот устав го има од 46-та година, дали значи тоа дека до 46-та година Македонија, македонците немале свој јазик и зборувале на бугарски јазик? Значи, ова има некои политички замки кои што можат да имаат негативно влијание. Ова беше кажано на денешната промоција на книгата „Име од светлина и рани“ во Штип, во издаваштво на движењето Македонски манифест, за кое токму името на државата е носител на идентитетот. Главна цел ни е зачувување на името, а со тоа значи идентитетот на Македонија и Македонците и, нели, на македонизмот. Ние знаеме дека името е најзагрозено нешто кај нас и дека се инсистира да го промениме за едноставно македонскиот народ да се анулира кај него, да се поништи историската меморија. Промоцијата на книгата беше дел од целодневна манифестација во чии рамки се одржа и трибина под наслов „За јазикот, историјата и македонистиката“.